Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Најпрвен, сакам да му честитам на целиот македонски народ. Македонија ќе има нов председател, цензусот е постигнат. Отворениот повик за бојкот од страна на ДУИ не успеа. Елитите на власта се поразени од народот. Но денешниот ден на површина ги извади сите игри на власта. И практично се обвистинува сценариото на кое предупредувавме дека ДУИ посакува криза. И преку бојкот на председателските избори практично сака да се факторизира. Добрата вест е што ДУИ изгуби дупло. Бојкотот не им е успешен и ДУИ е сосема известно дека оди во опозиција. Народот денес излегуваше на избори за да си ја врати Македонија. Македонци, албанци, турци, роми, срби, власи, бошњаци се обединија и гласаа за да си ја вратат контролата врз системот која ја нема. Да се нормализира државата, да се има држава која наместо на елитите му припаѓа на народот. Денешниот изборен ден помина во генерално мирна атмосфера. Сепак мораме да нотираме дека се забележани неколку поединечни нерегуларности кои треба да бидат расветлени во наредниот период. Имено неколку функционери на владачката партија се фатени во илегални активности, како го нарушуваат избирачкото право, правејќи подкупи притисоци кои само го покажаа недемократскиот карактер на владењето на власта кој очекуваме да биде жестоко поразена. Институциите мора да бидат на ниво на задача, да се примени правото и постигна правдата за сите овие случаи. Второто прашање, на кое во наредниот период мора да се даде одговор, од страна на тие лица, е потеклото на тие пари. Што само докажува дека власта во заминување е едно од најкриминалните до сега. Со ова, истражните органи доправа треба да се занимаваат. Дозволете ми на крај да изразам благодарност за огромната доверба и благодарност за тоа што денес се случи народ. И народот испрати единствена порака. Време е за ново поглави. Доаѓаат по-добри времења. Ви благодарам. Дали има некоја прашање? Господин Муцовски, што очекувате од овие избори? Очекувате ли повторување на резултатите од првиот круг, да речеме на председателските, да се престигат и на парламентарните? Кои се ваши очекувања? Прво се радуваме што денес пропадна едно сценарио, еден обид да се создаде легитимацијска криза во државата, да не се избере председател на држава. Се радуваме што има, што е постигнат цензусот и се радуваме што е сосема известно дека Гордана Силјановска-Давкова е нов председател на Република Македонија. Очекуваме одличен резултат, очекуваме резултат кој што ќе биде и подобар од тој што го имаше на првиот круг председателски избори и очекуваме веќе уште во вечерва да биде јасна сликата за како ќе изгледа идната влада на Република Македонија. Може ли е искрски од Гордана Силјановска да бара малку за формирање на план, кој веќе кажа во оваа пресконференција дека станува се поизвестно дека ДУИ заминува во опозиција, да ги почекаме резултатите вечерва, ќе повторам, јас очекувам и нашата политичка партија очекува да имаме резултат кој што ќе го отслика опозицијското расположение во државата, а ДУИ, сите знаеме, не е дел од опозицијата, туку е дел од една најкриминална власт, која што и официјално од вечерва станува минато.